Термин за вестите на КТВ телевизија со подготвените содржини вечерва сигурно ќе го задржиме вашето внимание. Опадна интересот за росоманската праска, но падна и цената. За разлика од пред неколку дена, кога праските се купуваа и по 30 денари за килограм, сега цената се движи меѓу 18 и 20 денари. Праските од Србија и Молдавија направија проблем за македонската праска. Веќе неколку дена, среде најголемиот интензитет на берба, падна и цената и откупот. Откупните пунктови во Росоман работат со половина капацитет. Овоштарите не сакаат својот, како што велат, квалитетен род да го продаваат за 18 или 20 денари. Очекуваат да се врати цената од пред неколку дена, кога килограм праска се откупуваше и по цена од над 30 денари. Од почетокот на бербата досега од најголемиот регион за производство на праска, Црноречкиот, извезени се над 3 милиони килограми. Најголем дел од овогодишниот род замина за Русија, Полска, Украина и Белорусија. Значителна количина годинава беше извезена и во земјите од поранешна Југославија. Откупувачите објаснуваат дека безцаринскиот увоз што го имаат Србија и Молдавија на пазарот во Русија е главната причина за ова новонастаната состојба со откупот. Велат дека за да се увезе наша праска се плаќа царина. Во моментов во полнеќе ќе бербата на најзастапените сорти Глохевен од праските и Фантазија од нектарините. 20 денари не е цена со која можеме да ги покриеме трошоците. Се изградувавме на почетокот, мислејќи дека ќе имаме убава година, кога е во прашање цената, оти имаме извонреден квалитет, ама еве пак се случи во тек на берба цената да опадне до 18 денари. Мислам дека од сегашната не чека и полоша ситуација, можна е цената и понатаму да паѓа, ни рече овоштар кој дојде на откупен пункт да праша за цената на праската. Килограм праска на пазарот во Кавадарци се продава и по уште пониска цена, зависно од квалитетот цената се движи од 10 до 20 денари за килограм. Се поставува прашањето, ќе се повтори ли минатото, кога во Росоман една гајба праски се продаваше за помалку од 100 денари. Најзастапената сорта на трпезно грозије Кардинал, денеска на импровизираниот кванташки пазар во Кавадарци, достигна цена од само 20 денари за килограм. Незрело грозије ја узна цената на Кардиналот, како најзастапена десетна сорта на грозије во Типлешијата. Се пожалија лозари од најголемиот лозар винарски регион во Македонија. Грозијето убаво почна да си се продава по 50 денари за килограм, но некои непромислени и алчни лозари побрза да го оберат уште зелено, за да го продадат по повисока цена, не размислувајќи дека на тој начин му штетат на целото лозарство во Македонија. И се случи тоа што се очекуваше во таква ситуација. За кратко време кардиналот падна на цена од 20 денари за килограм. Треба една за секогаш да се свати дека берењето зелено грозје е меч со две острици. Може би ќе се продаде одредена количина по 50 денари, но останатото грозје ќе мора да се даде за джабе. Рекоа лозари кои реагираат што поединци сакаат да го соберат кајмакот од продажбата на трпезното грозје во Тиквешко. Лидерот на лозарите Лјупчо Аризанов исто така нагласи дека недостасаното грозје на вистина ја урнало цената на кардиналот. Лозарите треба една за секогаш да сватат дека за да постигнат добра цена и сигурна продажба на својот род, мораат грозјето да го берат зрело, а не прошарано, дециден беше Аризанов. Тој нагласи дека со години наназад на некои земјоделци им се случува истото да берат што се вели зелени земјоделски производи и со тоа да им прават штети на останатите производители во земјоделството, кои чекаат нивниот род во нивите да ја достигне потребната зрелост. Не сака ниту да помисли дека може да се случи цената на килограм трпезно грозје да оди уште надолу, само поради несериозноста на поединци во лозарството. Инаку денес на импровизираниот кванташки пазар во Кавадарци, килограм кардинал се продаваше по цена од 20 до 22 денари за килограм. Прекупувачи слабо. Подржани измените во законот за вино од Комисијата за земјоделство, заменик министерот Конјановски рече дека со овие измени сите ризици се сведувале на минимум. Ниту една винарска визба која нема да го исплати откупеното грозје од претходната година нема да може да се регистрира за откуп, рече денеска заменик министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Зоран Конјановски на разгледувањето на измените на законот за вино. Ако некој се дрзнал да излаже или да не достави точни податоци за исплата до министерството, надлежните органи ќе преземат соодветни мерки. Таков е сега случајот со одредена визба против чии собственици е веќе отворен кривичен предмет. Некои винари можеби и манипулираат
брат су производителите, но ние преку законите ги подобруваме состојбите, сакаме да ставиме крај на таквиот однос. Ако некој не излаже дека реализирал целосна исплата, ќе се соочи со законот, рече Конјановски. Тој се осврна и на субвенциите, подсетувајќи дека ниту една европска земја не обезбедува финансиска подршка за лозарите, колку Македонија, 80 000 денари за хектар, предадено грозје во преработувачки капацитети. И СДСМ ги подржа измените на законот со забелешка визбите да бидат обврзани да го подмируваат вкупниот долг кон лозарите од сите предходни години, ако го имаат, а не само од последната. Клучната измена на законот за вино што треба да се донесе по скратена постапка е винарниците, ако не го исплатат ланското грозје до 30 април тековната година, да плаќаат глоба 10% од сумата што им ја должат на земјоделците. Измените беа подржани од комисијата и се проследени за понатамошна собраниска процедура. Наводнувањето со системите капка по капка се повеќе го применуваат земјоделските производители, меѓутоа дел од опремата која најчесто доаѓа од странство, сега се произведува и во земјава. Браварската работилница ЗД Горан произведува филтри кои се користат за системот капка по капка. Наводнувањето со систем капка по капка станува се поатрактивно и земјоделците го инсталираат во своите насади. Со овој начин на наводнување се врши контролирано полевање на површините, а и не се расфрла непотребно водата од системите за наводнување. Земјоделците кои веќе имаат поставен оваков систем ги користат благодетите кои ги нуди. Она што е интересно да се напомене е дека во Кавадарци веќе се започна со производство на дел од важната опрема за системот капка по капка, имено Браварската работилница ЗД Горан произведува груби песочни филтри за наводнување на површина од 5 до 180 декари и микронски фини филтри за наводнување на површина над 5 хектари. Овие филтри се меѓу најважните компоненти за успешно функционирање на системот капка по капка. Тие, како што ни рече собственикот на работилницата, се со многу пониска цена од оние кои се достапни на пазарот и веќе интересот за нив бил се поголем. Оние имаат многу голема примена, а до скоро тие се увизуваа од друго место. Значи, тоа беше од Грција до 5-6-7 години. Така да нешто да замислим и дојде мене, јас ги видов како шо. Првен видов еден од помалите, па после видов од поголемите. Поголемите ги видов од Душан Чирич, ги разработив. И по таа насока од Душан Чирич беше изработено, значи го преработив. И сега вие 7-8 години ги работиме, значи секоја година. Они дојдија до многу големо, поготово ваа година, луѓето многу почнаат да стават капка по капка систем. Цела површина а инсталират со цревата, а после идат кај мене и кажуваат што има влез, како е влезо, дали е 2, 2.5 цола, 3, па има и од 4, за која површина, дали од 10, и има, може да ги заботуваме, од 1 хектар до 18 хектара. Секој филтер треба да се пушта од 3 до 3,5 бари, а излезна вода е 2 бари. Кога се намалува од 2 бари излезна вода, дојде до 1 бар, самиот човек што изработува дали за праски или за лојзе, го супира и гледа дека има заднато нешто, па контра се става водата, преку сичките нагоре, друг систем се разработува и се чисти жебуњикот. И кога се пречисти жабуникот, чисто си го става, затвара вентилот и па се продолжува да си вади. Значи нема сега ни цевки кревање, ни човек да се загиба у калата. Секој ден се јавуват, секој ден се работат филтри тука и мали и големи за голем површини. Кавадарчани се почесто страдаат од здравствени проблеми поврзани со срцето, крвниот притисок, зголемени масти во крвта, диабет, проблеми со циркулацијата и анксиозно-депресивно расстройство. Во аптеките најчесто се бараат лекови за овие проблеми. Мултивитамините најчесто се купуваат на пролет, велат аптекарите. Многу пари од семејните буџети кавадарчани издвојуваат за лекови. Во аптеките најчесто трошат пари за да си ја набават хроничната терапија. Најголем е бројот на оние кои ги лекуваат здравствените проблеми поврзани со срцето, покачениот крвен притисок, зголеменото ниво на масноти во крвта, анксиозно-депресивно расстройство, проблеми со циркулацијата и покачен шеќер во крвта. И лекарите велат дека се повеќе кавадарчани добиваат хронична терапија за овие проблеми. Бидејќи законските прописи не дозволуваат издавање
давање на седативи и антибиотици без лекарски рецепт, намалена е слободната продажба во аптеките на овие видови на лекови. Се повеќе тие се пијат по потреба и препорака од лекар, велат аптекарите. Во овој период од годината, покрај редовната терапија на хронично болните, се купуваат и аналгетици за ублажување на болки, таблети за смирување на тегобите во желудник, поради тоа што знаат пациентите да претераат со храна која потоа им создава киселини. Мултивитамините во овој период помалку се бараат. Нив обично најмногу ги пијат кавадарчани во текот на пролетта, ни рекоа аптекарите со кои разговаравме. Пензионерите и најмногу купуваат лекови. Тие од пензијата трошат најмногу за лекови и за контрола на своето здравје. Еве ми ја препишаа лекарската терапија и морам да си ги купам лековите за цел месец. Пијам едно кесе со лекови. Ми одат многу пари за лекови, ама мора да се купат лековите за да преживееме уште неколку години, рече една кавадарчанка која дојде во аптека по своите лекови. Електронски услуги и новини воведува Фондот за здравствено осигурување на Македонија. Со уведувањето на електронските услуги, осигурениците на фондот нема да имаат потреба да ги подигаат сините картони, туку електронски ќе можат да ја вршат проверката на статусот на нивното осигурување, осигурувањето на своите членови, податоци за избраните лекари по обшта медицина, стоматологија и гинекологија, за себе и за своите членови помлади од 14 години. Ова денеска на пресконференција го најави директорот на Фондот за здравствено осигурување на Македонија, Јован Грковски. Овластените лица од фирмите ќе може да ги пријавуваат или одјавуваат вработените преку интернет со користење на дигитални подписи без да доаѓаат во подрачните служби на фондот. Матичните лекари ќе можат електронски да ги пријавуваат новите пациенти и постојано да имаат увид. Осигурениците можат да вршат избор и промена на матичен лекар директно кај новиот лекар без да доставуваат пополнети хартиени образци во подрачните служби на фондот. Веднаш избраниот лекар ќе може да ја регистрира таа промена електронски, рече Грповски. За лицата кои немаат добиено електронска здравствена картичка, има можност лекарот електронски дигитално да го подпише ИЛ образецот со неговата електронска здравствена картичка. Новите електронски услуги или веб порталот ќе можат да ги користат фирмите, здравствените установи, осигурениците и здравствените работници кои имаат склучено договор за соработка со фондот. Веб порталот ќе има за цел осигурениците на фондот подобро, полесно и побрзо да пристапат до податоците за своето осигурување, да ги завршат своите обврски кон задолжителното здравствено осигурување и да остварат услуги за правата кои им произлегуваат од здравственото осигурување. Со усвоениот предлог закон за измена и дополнување на законот за користење и располагање со стварите на државните органи се предвидува од 1 јануари наредната година продажбата на движни и недвижни ствари на државните органи да се врши исклучиво преку електронски пат. За таа цел ќе биде инсталиран специјален софтверски електронски систем во рамките на Министерството за финансии кој ќе го управува управата за имотноправни работи. Според информациите добиени од јавното предпријатие за државни патишта, зголемен е бројот на возила на сите патарини кои се во регионот. 135.400 возила повеќе поминале низ патарините Сопот кај Велес. За првата половина од оваа година, споредено со првите 6 месеци лани, дознавано од јавното предпријатие за државни патишта на Македонија. Што се однесува за патарината кај Градско, која исто така е интересна за нашиот регион, таму за изминатите 6 месеци поминале 112.800 возила повеќе, компарирано со истиот период лани. Иста е ситуацијата и на останатите 8 патарини во Земјава. Вкупната бројка на зголемување на возилата кои поминале емисите патарини изнесува околу 2 милиони за 6 месеци секако. Од јавното предпријатие за државни патишта кажуваат дека од почетокот на годината до крајот на јуни годинава низ патарините поминале 13.308.000 возила. За истиот период минатата година биле регистрирани 11.200.000 возила. Денеска во хотел парк Неготино започна интернационалниот камп за деца и младичи и домаќин е центарот Вавилон.
Денес во Неготино, па во наредните два дена, повторопат сојузот на невладени организации Вавилон од Неготино е домаќин на интернационалниот камп за деца и млади. Интернационалните тимови TVI for Kids овие два дена ќе имаат можност да работат со лица на возраст од 18 до 30 години и притоа да се стигнат со одредени вештини во комуникација, подобро снаоѓање во работа, подобрување во делот на вештините во јавниот настап, како и теми за мотивација и подобро снаоѓање во животни ситуации. Јас сум претседател на организацијата TVI for Children. Тоа е интернационална работилница за тренинг воркшоп и ние сме од Спрингфилд, Филаделфија, Вирджинија. Ние сме овде втор пат, ден на Лолита Ристова и ние го посетуваме Балканот и ние тука имаме работилници со млади студенти кои што сакаат да споделуваат знаење. Во Босна бевме една недела и работевме со деца со посебни потреби, исто така и бевме во сиропатилишта и работевме исто со деца од ромската популација, а дека во Србија само пренопивме. Значи, овие работилници се носуваат за млади лидери, исто така и за учени студенти кои што се дел од универзитет. И оваа година, како и лани, имаме чест да бидеме домаќини на интернационални тимови, кои што во текот на следните два дена ќе имаат можност да работат со група од млади на возраст од 18 до 30 години и при тоа да имаме одредени вештини во делот на подобрување на вештини, комуникативните вештини, подобрување на вештини, подобро снаоѓање во работа, подобрување на вештините во делот на јавниот настап и многу други теми, теми за мотивација и подобро снаоѓање во животни ситуации, кои што се надеваме дека ќе бидат добредојдени и прифатени од страна на слушателите. Оваа година слоганот на работилницата е расположение и тоа е се, што значи најважно е кога ќе се разбудите, какво ќе биде вашето расположение кое ќе влијае преку целиот ден, посочија предавачите на денешната работилница. Тема образование. И во Обштина Росоман ситуацијата е иста како и во Кавадарци. Се намалува бројот на првачиња. Во Росоман радува пак фактот што во околните села бројот на првачињата се зголемува. Ситуацијата со бројката на ново запишани првачиња и во Обштина Росоман е иста како и во Кавадарци. Според податоците, бројот годинава е речиси преполовен. Минатата учебна година на 1. Септември во прво оделение тргнале 40 првачиња, а годинава основното училиште Перетошев од Росоман запиша нови 19 првачиња. Директорот на училиштето Зоран Јовановски вели дека проблемот ја засега целата држава. Но исто така утешува дека според информациите од службите за бројката на нови жители во следните две години, повторно бројот на првачиња ќе биде во пораст. Со ова информација се сложува и градоначалникот на Росоман Стојан Челазов. И тој за КТВ вели дека годинава, иако бројот на првачиња е помал, од лани основното училиште Перетошев не треба да стравува, бидејќи во следните години бројот ќе биде во пораст. Градоначалникот сепак се радува што податоците укажуваат оти наспроти ситуацијата во Росоман, сосема поразлична е сликата во околните села. Постојано се зголемува бројот на дечиња во Паликура, Сирково, Трстеник, Манастирец. Како резултат на тоа, вели Лазов, е зголемувањето на бројот на првачиња, што годинава во подрачните училишта ќе следат основно образование. За разлика од лани, година во овие училишта ќе имаат од 3 до 5 првачиња повеќе. Дека образованието треба да биде квалитетно, постојано подсетуваат надлежните, а локалните власти преку проекти постојано потенцираат и вложуваат во современото образование без разлика на бројот на ученици. Новина за училиштето во село Паликура во иднина ќе бидат двете нови училници, чија изградба деновиве ја најави градоначалникот Лазов. За во вториот уписен рок на средните училишта што ќе се спроведува во август, слободни места за нови средношколци има во речиси сите училишта. Во Република Македонија во учебната 2012-2013 година осмо оделение завршија вкупно 22.900 ученици. Согласно измените на законот, средното образование од учебната 2008-2009 година е задолжително за сите ученици.
За таа цел се обезбеди доволен број на слободни места, вкупно 34.971 ученичко место во сите јавни средни училишта во Република Македонија. Второто пријавување во првиот уписен рок во јавните средни училишта во Македонија за учебната 2013-2014 беше на 1-2 јули годинава. Резултатите од запишувањето и слободните места се објавија на 4 јули. Од извештаите за бројот на пријавени, запишани ученици, како и бројот на слободни места по првиот уписен рок од јавните средни училишта во Република Македонија, уписот е завршен во скопските гимназии и здравствените струки во Куманово и Струмица. Инаку, во второто пријавување од првиот уписен рок се пријавиле вкупно 6.499 ученици, од кои 3.475 за настава на македонски јазик. Во двете пријавувања пак од првиот уписен рок се запишале 16.999 ученици, од кои 11.963 за настава на македонски јазик. Слободни места за вториот уписен рок има за 17.794 ученици. Во првиот уписан рок, 1173 ученици се запишале во гимназиско образование, а 9394 во средно стручно образование. За во вториот уписан рок, слободни се 4794 места за гимназиско образование, 12826 за стручно, за уметничко образование слободни се 157 места и во спортската гимназија слободни се само 17 места. Од Министерството за образование потенцираат дека за во вториот уписен рок, кој ќе се спроведува на 22 август, слободни места има во речиси сите училишта низ општините во Македонија. 56.906 студенти се запишани на високообразовните институции во државата во академската 2012-2013 година, објави денеска Државниот завод за статистика. Најголем број студенти, или 86,8%, се запишани на државните факултети, 12,7% на приватните, а 0,5% се запишани на верските факултети. Бројот на запишани студенти, жени, 31.005 или 54,5%. Во првата година на студии запишани се 17.213 студенти или 30,3%. Тука се опфатени и студентите кои по втор, трет и повеќе пати запишуваат прва година. Се истражуваше пештерата Горен Змејовец кај Демиркапија. Еве што за ова истражување кажа доцент доктор Маријан Јованов од Филозофскиот факултет. И ова година, во рамките на научно-истражувачкиот проект «Истражување на пештерата Горен Змејовец кај Демиркапија», се спроведува археолошки истражување на пештерата. Тоа е пештер оддалечен околу 8 километри од Демиркапија, која што во античко време престувала светилиште, а за тоа ни сведочат откриените стотици фрагменти керамика, од садови, теракоти, кои што ги откривме и во оваа истражувачка кампања, меѓутоа кои што се откривани и неколку децении наназад. Сепак, во рамките на еден проект, поддржан од Министерството за култура на Република Македонија, годинава започнавме, значи, со систематски археолошки истражувања. Сепак, ова не е единственото богатство на пештерата Горни Змејовец, бидејќи таа представува една природна редкост, еден феномен кој што е многу малку познат во јавноста, нецелосно истражен, значи само ретки спелеолози или алпинисти засега влегувале во неа. Имавме можност, значи работејќи тука повеќе пати да го посетиме, да ја посетиме внатрешноста на пештерата, да се запознаеме со огромното богатство, пештерно богатство се разбира, што таа го има, со разновидните форми од сталактити и сталагмити, во разни форми, разни големини, разни бои, кои што навистина импресионираат. Сметам дека ова пештера со тоа има еден огромен потенцијал, кој што може да биде од големо значење за развој на туризмот во регионот, доколку само се направи еден подобар пристапен пат. Вака таа останува одсечена од јавноста, одсечена од светот, бидејќи за да стигнете до пештерата, вам ви требаат најмалку 3 часа макотропно пешачење по речиси непрооден терен.
Традиционалниот проект Топол културен бран во Неготино почнува утре со кино представа на македонскиот филм Црвениот конј на Столе Попов. Утре вечер во организација на Центарот за култура Ацо Ѓорџев Неготино почнува повеќедневната манифестација Топол културен бран 2013. Во рамките на овој традиционален проект ќе се прикажат 4 македонски филмови од режисерот Столе Попов и последната театарска представа на аматерскиот драмски театар при Центарот за култура Ацо Ѓорџев Сомнително лице. Филмовите кои ќе се прикажат се Црвениот конј, Gypsy Magic, Срекина нова 49 и Тетовирање. Неготинци ќе имаат можност да гледаат кино од утре вечер до сабота секој ден, а представата Сомнително лице ќе се одигра во вторник на 30 јули. Сите настани кои ќе бидат дел од Топол културен бран годинава ќе почнуваат од 20:30 часот. Инаку традиционално влезот на кино представите и театарската представа е слободен. Македонија успеа да се пласира во втората фаза од Европското првенство за играчи до 18 години Б дивизија, откако нашите репрезентативци во суперинтересен и неизвесен дуел славеа над селекцијата на Финска со 68-62. Магдевски со 23 поени, 5 скокови и 4 асистенции беше најзаслужен за овој триумф. Кристијан Николов реализираше 16 поени, Нацевски беше стрелец на 11 поени, додека Митров придонесе со 9 поени за втората победа на Македонија на првенството што се одржува во Струмица. Македонија во втората фаза ја очекуваат дуели со уште посериозни противници, па црвено-жолтите ќе мора да поработат на отстранување на слабостите пред се отчаянато изведување на слободните фрлања, како и доминацијата на противникот во битката под обрачите. Црвено-жолтите имаат 37 скокови, дури 11 помалку од своите ривали. Холандскиот стратег Гус Хидинг веќе не е тренер на рускиот прволига Шанжи, откако клубот имаше неубедлив старт во новото првенство на оваа земја. По два надпревари освоен само еден бод, што се однесува до Анжи, повеќе од интересна е понудата што овој клуб ја упати до Милан за купување на младата звезда Ел Шарави. Во замена го нудат само Елето и плюс 35 милиони евра. Пред крајот на вестите следува и информацијата за времето. Утре ќе биде сончево и топло, ќе дува слаб северен и северозападен ветер. Максималната дневна температура ќе достигне до 36 степени. УВ индексот ќе биде 8. Пораст на температурите не очекува и во наредните денови, за да наредната недела имаме тропски температури над 40 степени. Ова беа содржините во вестите на КТВ, секој добро со нашата програма.